Проширувањето на војната во насока на Европа, од гледна точка на нашите експерти, не е исклучена можност. Затоа е уште повеќе битно превентивно да се делува за да се зголеми стабилноста таму каде што е нужно таа да се реализира, за да се оспособи способноста за пружање отпор во загрозените конфликтни региони и за да може да се поддржат напорите за одбрана на сите закани кои доаѓаат од надвор. Со тоа ние можеме да дадеме голем придонес во нашата заедничка безбедносна и одбрамбена политика. Во овој контекст, министерката Петровска и јас зборувавме за други заеднички проекти кои треба да ги поддржат двете земји, заеднички да соработуваат и во иднина. Австрија, заедно со Северна Македонија, поддржува заеднички три битни меѓународни мисии, какви што се мисијата на Европската Унија во Босна и Херцеговина, НАТО мисијата во Косово, како и мисијата на Обединетите нации во Либан. Некои од овие мисии покажуваат колку добро функционира меѓународната и прекуграничната соработка за да се одржи мирот и пред се колку е битен ангажманот во овие три земји кои ги споменав. Освен тоа, не поврзува и партнерството со Националната гарда во Вермонт во рамките на State Partnership програмата. Ангажманот на нашите трупи во кризните региони неминовно е нешто што е потребно. Тука, во рамките на оваа поддршка, секако дека спаѓа и доброто медицинско згрижување на нашите воени лица, и тоа на лице место. Австрија постојано е ангажирана околу овој проблем, да најде доволен број на воени лекари кои ќе се ангажираат во мисиите во странство и ќе го пополнат воениот контингент. Во Австрија веќе почнавме со мерки во оваа насока за да дојдеме до решенија. Ова, меѓу другото, значи создавање на еден нов модел за финансирање на студии по медицина во соработка со нашите национални универзитети. Ние припаѓаме на Европа и затоа сме амбициозни во заедничките напори за интензивирање на одбрамбената соработка. Како членка на Алијансата, но и држава која го започна пристапниот процес кон Европската Унија, Северна Македонија изразува поддршка и има амбиција да се вклучи во одбрамбените иницијативи на Европската Унија, кои се комплементарни со улогата на НАТО. Силно веруваме дека вклучувањето во проектите и одбрамбените иницијативи на Европската Унија ќе бидат од взаемна корист, ќе се зајакне безбедноста и стабилноста во регионот, а со тоа и во Европа. Ќе продолжиме да ја засилуваме нашата соработка во доменот на безбедносната политика, логистика, воената обука и образование. Продолжуваме со исто темпо, амбициозни во нашите планови и посветени на нивна целосна реализација, затоа што само здружени и заедно можеме да се носиме со предизвиците по нашата безбедност.